Општина Штип, наместо да ги решава проблемите на граѓаните, се фокусира само на вработување на партиски кадри, обвинија денеска на пресконференција од Социјалдемократскиот сојуз. Го прашуваме Јорданов, дали е точно дека парите на граѓаните наместо за проекти се трошат за ангажирање на лица по договор на дело за кои нема никакви информации какви ангажмани имаат? Колкава е бројката на овие ангажирани лица и колку тие ќе ги чинат граѓаните на месечно ниво? Во исто време, кога во Штип не се собира сметот, кога нема асфалтирање на улици, изградба на нови градинки и училишта, кога нема абер од ветените проекти, дали Јорданов троши стотици илјади денари за спорни договори на дело? Злоупотребата и трошењето на народните пари за теснопартиски и лични интереси е крајно недомаќински и неодговорно. Партиските вработувања, непродуктивните трошења и неодговорноста во Штип завршија заедно со времето на СДСМ, возвратија од Општина Штип. Опозициската СДСМ свесно и со манипулации ја замајува јавноста. Во изминатиот полугодишен период локалната самоуправа не само што секојдневно е на терен, туку досега има реализирано низа на проекти, за кои сведоци се токму граѓаните. Меѓутоа, клучното што треба да го знае јавноста е дека во општината беа наталожени нерешени предмети, за кои со години немало никакви подобрувања, а за кое штета трпеше не само локалната самоуправа, туку и граѓаните. Затоа, наместо да се занимава со ширење лаги и невистини, СДСМ да се посвети на анализа на своето неработење и извинување кон граѓаните за непродуктивното потрошен мандат.